А вода да купуваш чиста, некој ти кажал ли? А? Ти кажал ли некој оти водата не е добра, оти треба да пиеме здрава вода? Не ми кажа никој. Не си известен, така? Пиете вода од водоводот? Не, черпак си пиеме. И од водовод си пиеме, нормално е тоа. А знаете за арсенот оти постое у градскиот водовод? Знаем, тоа се. Информирани. Се информирани сме, се. Горан не работи нигде, жена му не работи нигде, две дечки си има, кои не се одни, тоа е ништо. Да. Нема проблем. Ама они не признаат. Они не признаат. Они викат дека ова е техничка вода, добра за пиење. Испитана. Испитана е бактериолошки. Па знам. Ама металите, арсен, железо, Тие не се толку, тие се штетни. Тие се таложат, а не се разложат. Не се разложат. И туку вода се пише, испитани, пример, вода за пиење не е безбедна за консумирање од страна на човек. Со печат од државна агенција. Јасно ми е. Така да, чим знаете, чим е тоа, убаво е и други што да знаат. Да, ве посетуваме за да ви упатиме, нели, известување и предупредување дека водата е неквалитетна. Не, не, неквалитетна, нормално. Тоа е за нигде водата. Водата нигде нарочно е катастрофа. Од каде знаете? Имате некое чувство, сте имале некоја болест? Па имаме, има болки, јас опериса сум од жолчка. Да. Камење ми извади овај докторот, сапско ме оперира. Да. Имав болки. И така. Да. Како живеете вие тука? Имате услови да купите пакувана вода? Па моментално немаме. Двојца невработени деца. Да. Јас со една пензија живеам, Да. Минимална пензија. Не можеш да купиш што треба. Нормално. Имате и млади деца, штом се возрасни сега е синовите? Запишано факултет, Да. внукот. Да. Не може да го задржиш. Давачки таму треба. Така. А синот, ова, внукот сака да учи. Сигурно. И толку. Јас, по мое мислење, би требало нешто да се преземе некои мерки. Сигурно, да. Тука владата не е добро кај нас. Не е моментално. Треба некој да мисли и на народот. На народот, нормална работа. И на секојдневната потреба, бидејќи водата е секојдневен елемент што мора да го пиеме секој ден. Да, да, секој ден мора се пие таа. А кога немаш можност да купиш, мора да ја пиеш. Имаме составено иницијатива општината да субвенционира вода до сите граѓани од градскиот водовод кои што се приклучени, бидејќи граѓаните не се должни да пијат загадена вода, а да плаќаат чиста вода. Е, таа иницијатива сѐ уште не отишла на Советот на општина Гевгелија, меѓутоа ако тоа имат можност да го разгледат, би требало да го имат и вашето укажување и вашите потреби како граѓани. Вие сакате и заслужувате чиста вода. Да.